Ви благодарам, претседателе. Почитуван министер и потпретседател на владата, ви благодарам на дадениот одговор. Доаѓаме до заклучок дека транспортот не е само логистика, тоа е основа на економски раст, извозот и конкурентност. Македонските превозници заслужуваат фер и правични услови во Шенген зоната. Проблемот со новиот систем за електронска евиденција во Шенген зоната е системски и го засега целиот транспортен сектор од Западен Балкан. Јасно е дека владата веќе подолг период го работи и го отворила ова прашање. Интензивно се водени билатерални преговори, контакт со земјите членки се остварени и јасно е дека ќе продолжи комуникацијата со Брисел по однос на ова прашање. Меѓутоа, решението мора да се бара во рамки на Европската Унија преку дијалог и институционален пристап, а не преку еднострани ограничувања. Ги поздравувам напорите и активностите на владата, која работи на ова решавање на ова прашање и верувам дека ќе се обезбеди и ќе се овозможи, ќе се најде начин да биде донесено правично и одржливо решение кое ќе ги заштити интересите на превозниците и ќе ја зачува економската стабилност. Задоволна сум од одговорот и немам дополнително прашање. Ви благодарам.